сакам од оваа позиција од Кавадарци, од Тиквешијата, да им порачам директно на груевистичките власти, односно на политичката елита која ја раководи оваа држава, дека социјалната држава во Македонија е дефинитивно мртва. Тоа значи дека сите антагонизми од политичка, од верска и од религиска природа се веќе на некој начин и они мртви. Најголемиот проблем во Македонија е социјалната неправда. Тоа значи дека 1% во Македонија ја имаат окупирано сета држава, наспроти 99% кои се луѓето во очајна ситуација, кои се сиромашни. И мислам дека оваа ситуација се повеќе ќе ескалира со тоа што предвидувам како човек некој што има некакви левичарски вредности, дека ќе се случи некаков социјален бунт во Македонија, бидејќи оваа ситуација е веќе неиздржлива. Исто така сакам да кажам и да ве подсетам дека социјалната правда е производ на француската буржуаска револуција, која е класен проблем и која доведе да ние ден денес расправаме дали во Македонија има социјална правда. Тоа значи дека луѓето го изразија бунтот и ден денеска на таа социјална правда функционира сета Европа и сите слободи и сите работнички права и сите услови во кои се формираат некакви екзистенции на луѓе функционира од социјалната правда. Исто така да подсетам дека социјалната правда во Македонија денес е загрозена, луѓето живеат во катастрофално очајни ситуации, сето ова што ни се представува преку медиумите е само привид за да се затскријат сериозните класни поделби во финансиска, во етничка и во социјална смисла. Од таа позиција сметам дека социјалната држава не постои во Македонија и сметам дека овој проблем ќе се продлабочува и дека ќе настане сериозен бунт кој нема да биде толку миролјубив, туку ќе биде напротив баш конфликтен.